Kthimi i Sasho Mjalkovit solli gëzim. Iskreno se raduam shto u vinjetet Sasho Mjalkov, rishi sam dhe se prijavje. Por për diko solli edhe probleme shëndetsore. Muajte temperatura verat në beshë 40 stepeni, od koha gos nema, nëna Sasho Mjalkov. Zato vikam prikazki za mali deca, zato shto ovaj seriozno. Zbruvame za pročistuvanje pravosudstvo, za 5. i 6. paket na merki, a ovde ki ni se sluči втор бегалец и тоа од оние најкрупните кои што беа символот на режим. Прокурорја Рускоска, е цила тха се ајо ка чен е пара че ка лемруар се Мјалкови по планификон тъ ик мбрам доли ме цендрим тъ ндрыша. Не мислам, затоа што ако мислеше да избега, ќе избега човек. Пор, ку цендрон прѓесија, прокурија дhe полиција е хедин фајн ме звете. Индицијите, информацијите, без разлика од кого далја, тие треба да се споделат со службите. И мислам дека е многу поефикасно тоа што таа индиција или информација е стигната до обвинителството, отколку да стигне до Министерство за внатрешни работи или до Агенција за национална безбедност и така натаму. А дали требаше јас да стојам, седам кај него пред, пред врата? Не, пошто вие мене ме посочувате дека мене ми избегал. Та гјетла кото до ти збуљој прокурија публике, е цилата шмка нисур хетим лидер ме вепримене шрбимеве сајта кон расет ме Сашо Мјалкове.